Симон Трпчевски вечерава на концерт во Секирник преку програмата Културно лето во село 2023. Како се чувствувате? Баш ве фаќаме во момент на проба. Дали сте спремни за вечерва? Со што ќе се представите пред струмичката и публика и пошироко? Пред секирничанската публика, пред се, нели, но секако. И целиот регион е добре дојден. Јас сум почестен и посебно возбуден што доаѓам вечера во Секирник, во родното село на мојата мајка Нетка Трпчевска, родена Бајрактарова. Во местото кое што оставило толку многу траки и кајмени, белеки кај се разбира и кај моите и брат и сестра, ова е еден своевиден, мислам, предизвик за сите нас. Имено вечерва ќе го представиме овде проектот Македонисимо, кој што ја слави македонската народна музика на секаде низ светот, меѓутоа се изнедрува од македонскиот народ, од македонската традиција, корен и од селото, пред се да кажам. И после пред премиерата минатата година во селото на мојот татко Збажди на планината Караорман во Стручко, еве во предвечерието на големиот празник Богородица, што е и слава на селото Секирник, сме овде заедно со моите колеги да го представиме овој проекти на луѓето што живеат овде, луѓето што живеат не само во Секирник, туку во целиот регион, се разбира со помош на општината Босилово и сите секирничани и целиот тим кој што работеше во разни предизвикувачки ситуации да се оствари овој концерт, така што јас навистина сум емоционално исто така возбуден што овој проект ќе се представи вечерва овде, заради тоа што сметам дека тоа до некаде ми е и должност да кажам, лична желба, се вклопува во целата визија и во целата поента софистицираните обработки на македонската народна музика со нејзината енормна традиција, да се представи на што поголем народ, нели, во Македонија, за да едноставно го восприемат тоа и да се чувствуваат, се надевам, уште погорди на своите корени во едни вакви, особено во едни вакви предизвикувачки времиња. Но овој реон е познат за историјата на Македонија, познат е за она што значи и традиција и корен, конкретно од Секирник доаѓаат и русалиите, нели? Мислам, од овој регион, да кажам, и од овде дојдени оние луѓе кои што се бореле да бидат прилична ова е една убава атмосфера сега во подготовките, и хуманитарна димензија, луѓе кои што тоа го правеле, така што јас едноставно сум горд што потекнувам од овде и сметав дека едноставно треба ова да се случи, настан на кој што сите се добре дојдени и поканети. Јас многу ви благодарам, ви посакувам многу добра забава вечерва. Очекувам дека ќе има премногу посетеност и верувам дека нема место никаде да се стои. Па видите, мислам, се разбира, сите се добре дојдени, разбирливо е времето, продолжен викенд, од една страна е празник, од друга страна луѓето си имаат сите своји планови, се разбира и одредени потреби за одмор и така натаму, меѓутоа верувам дека сите оние кои што се во овој регион и кои што имаат време и желба, кои што решиле да одвојат 2-3 часа за ова прекрасна вечер во која што не се предвидува дожд, верувам дека ќе си поминат многу убаво, бидејќи ова е уникатен проект, на уникатен начин ја представува македонската народна музика, се она што нас не обележува како коти, како народ, нешто со што Македонија треба да се гордее, заради тоа што сето она што е вредно од било кое поле од една ваква мала земја како што е Македонија треба да се вреднува, да се почитува и да се крева на соодветниот пиедестал за да продолжи да не обележува како народ. Јас многу ви благодарам за изјавата и за одвоеното ваше драгоцено време. Ви благодарам вам на интересот и повелете вечер.